Почитувани, и во време на вонредни околности, предизвикани од пандемијата со корона, продолжува реализацијата на капиталните инвестиции. Капиталните проекти продолжија со изведба и тоа со забрзана динамика. Градиме инфраструктура за сите во вонредни околности, почитувајќи ги мерките за заштита. Се инвестира во инфраструктурата на државата, затоа што тоа е гаранција за напредок и развој. Инвестициите во инфраструктурата отвараат нови работни места, влијаат на движењето на економијата и го подобруваат животот на секој еден граѓанин. Досега инвестирани се речиси 1 милијарда евра во патна инфраструктура и во план е да инвестираме дополнителни 2 милијарди евра во следниве неколку години. Северна Македонија во 2019 и 2020 година, во услови на корона криза, заврши 80% од примарната и секундарната гасификација. Проект кој се одолговлечуваше повеќе години наназад. Градиме 260 километри автопати. Градиме 300 километри експресни патишта. Градиме 900 километри локални патишта. Рехабилитираме повеќе од 1500 километри постоечки патни правци. Изграден е и пуштен е во употреба автопатот Миладиновци – Штип, а Штип – Радовиш и Штип – Кочани ќе бидат комплетно предадени во употреба во следниве неколку недели. Изградивме повеќе од 300 километри атмосферска канализација во сите општини во државата. Интензивно и во услови на корона криза се работи на локална инфраструктура во фаза во која е отпочната изградба на дополнителни 500 километри водоводи и канализации, за што обезбедивме 100 милиони евра за сите општини во државата. Создаваме квалитетен здравствен систем. Ги подобривме условите во 28 јавно-здравствени установи. Почитувани, наследивме руинирана држава, во која расипнички се трошеа пари за споменици, додека патиштата, болниците, градинките и училиштата ни се распаѓаа. Наследивме хаос во неплански и недомаќински планови за патишта. Наследивме залудно трошени пари на граѓаните во непотребни проекти, во дупки без дно. Ние имаме спротивен пристап. Инвестираме во најнеопходните работи за современа држава, а тоа е инфраструктурата. Инвестираме во иднината и во самоодржливоста. Ви благодарам.